Непристапниот пат до најплодните ниви во регионот е најголемиот проблем на земјоделците од карбинското село Долно Трогерци. Главна и основна пречка ни е комуникацијата, тоа е инфраструктурата, тоа е основна пречка, како да кажам, за развој на земјоделието и развој на сточарството, тоа е патот. Земјоделие имам, имам 45 декари и сега таа земја морам да патувам по кал и така да стасам до моето село. Кога врне, нема одење дома. У градот не можеш да идеш, до балван тешко, трактори се кршат. Во овој крај на околу 4000 хектари се одгледуваат житни култури, главно пченица и јачмен, кои од секогаш давале одлични приноси и биле единствен извор на егзистенција за овдешните жители. Живеале сме само од земјоделие, од житарица. Најдобра житарица се произведувала у нашиот крај. Најплодна земја, па може да кажам, ни во Овчеполијата не е равна на нашето, мислам, поднебје. Изградбата на пристапен пат е еден од основните услови за современо земјоделство, па првите чекори се веќе отпочнати. За да добиеме пристапни патишта, ние аплициравме во програмата за рурален развој, има направени проекти, меѓутоа ни треба и извесен помош, како од градоначалниците од општина Штип и Карбинци, така и од министерството. Пари за изградбата на патот ќе се бараат преку програмата за развој на земјоделието и руралниот развој. Ова што го бараат земјоделците од овој крај е токму дел од таа програма. Со оглед на тоа дека има веќе изготвен проект за кој што треба да аплицираат две општини, Карбинци и Штип, во целосна должина од 6,5 километри должни, ќе се обидеме во соработка со градоначалниците на Карбинци и на Штип и со самите земјоделци од овој регион, да тој патен правец биде ставен во програмата за рурален развој за 2015 година. Освен изградба на пат, Димовски најави дека овој дел од Карбинско би можел да биде дел од проширувањето на водоснабдителната мрежа, со што вода за наводнување ќе добијат и жителите на Трогерци.